Сите политички субјекти и јавноста мора да бидат информирани што се преговара со Бугарија. Заев не смее да молчи за вака сензитивна тема, сметаат познавачите. Универзитетскиот професор Александар Даштевски за Алфа вели тенствеността на власта во Македонија веќе доведе до лошиот за државава преспански договор. Според него Заев не смее да повтори сата грешка, а власт и опозицијата мора да дојдат до заеднички став за спорот со Бугарија. Се направи еден обид да се најде консензус во собранието, меѓутоа позицијата одби да разговара за тоа, а тоа не е начин да се решат проблемите, бидејќи гледаме дека сега се поголеми проблемите од колку што беа. Мора да се определат црвени линии, кои не може да ги определи еден човек или двајца луѓе. Даштевски подсетува дека Заев и Димитров крија и не говореа ништо ниту за преспанскиот договор, кој не беше прифатен и потпишан од тогашниот председател Ѓорги Иванов, но и покрај сите отстапки до сега направени, сепак Заев не може да го оствари главното ветување, односно датумот за преговори со ЕУ, што може да представува плус проблем за власта. Не го оствари тоа што му е основна цел. Ние не видовме некој капитален објект, некои мерки во економијата, во здравството и така натаму. Ние едноставно слушаме датум за преговори, кој не доаѓа никако. И ако не добиеме ни конференција, тоа значи ќе почне да се зборува дека датум од пролет па од есен. Молкот на Заев за преговорите со Бугарија предизвика бура реакции кај граѓаните на социјалните мрежи. Молкот некогаш повеќе зборува, немој да бидеме изненадени на крај и народот да биде пред свршен чин, понижен, соголен и избришан. Ако тој молчи со подвиена опашка, македонците нема. Помина времето на кјутење. Каде е транспарентноста? Исто така за преспанскиот договор. Не учат од грешки, за жал. Ова се прашања кои се однесуваат за сите граѓани. Покрај молкот пред јавноста, Заев не прифаќа дебата ниту со опозицијата околу спорот и проблемите со Бугарија.